радост бил голем, то се родило четвърто мъжко. Свекор ми се радувал, свекърва ми свите цела куча. Покойни брат мой от 5 сати до 5 со свекърва му поеле, кој ме донеле от болница со чеза. Не се закачало со никого. Ни ми се тепало, ни ми пушело, ни паметно ми било много. Слушало дедо, татко, све. Израја тоа време немаше нищо. Ке нас иделе, шиптърчкината не издадира, тоа време се не знам. Капилипа исто вакво беше високо, такво. Капилипа. Имам многу драги личности на кои би го посветил портретов, но како најсакана личност би го одвоил ликот на татко ми. Татко ми има кафеави очи, кратка коса, малку попуничок и не многу висок. Татко ми е многу забавна личност, кога јас многу го сакам и почитувам, како и тој мене. Татко ми е многу добар политичар која негува и сака љубовта, верата и слободата. Исто така, татко ми е многу добар човек кој никогаш не е строг кон никого. Јас најсреќен сум кога сум со татко ми. Тате, порасна, после заврши факултет у Скопје, правни. И после отидохме у Хрватска, јас сум тамо 25 години, татко му е 40 години тамо, кој купи тоа место, тој е на Рушовина. И Любе мој тамо ми се изнаработа многу. И мој Любе све радио, работал, ја водам на Хрватски. Косел, копал. Прва паприка и неа тата ми е вредна, и по авокати, куќата ми ја држи таја, 3 години. А од еден нормален живот кој што го имавме, до апсењето на љубе во Пула, дојде еден хаос во нашето семејство, кој што беше многу тешко да се суочи човек и да се снајде во една таква ситуација. На мене остана еден поголем терет кој што морав да го поднесам самата. И све паметен ми е многу, нема човек што не сака, ама се мора да се издржи. Ама да даје Господа, отидам то Любета, да не одам сама таму веќе. Ја боројте му падам таму, морам додам. Мамичке, на толче и боројте, немој да ми ги сушиш. Цело лето и падам. Thank you.
Бачи, љубе како човек кој што ги сака луѓето и свегде кај што оди, со него сака да има многу луѓе, така да делот кој што го помина во Пула, во затворот му беше многу тежок, бидејќи беше во самици и немаше луѓе. Одењето во Хаг кај него најде на нова светлина, каде што таму има доста луѓе во делот кај што се има 8 луѓе, кај што имаат одредено 4-5 сата заедно да се дружат. Тоа за него значи многу, бидејќи има луѓе околу него. Исто така и дома во фамилијата секој пат не бевме никој пат сами, од доручек па на ручек и на вечера секој пат носеше луѓе кај што секој дел во животот сакаше да го подели со пријателите. И полна му е куќата, слушайте, да ви кажам, некој вели да се вардите од куќа во која што не влегуваат луѓе. Било како било, беше невероятно добар домаќин и така, понекош се смеевме на таа негова љубезност спрема мене. Мовелов дека е мал мазохист, како и сите македонци впрочем, бидејќи спрема толку строг даскал да се има таков убав однос, тоа значи дека не му пречува тоа, да сум го измачувал како даскал и така. Меѓутоа, се останаа тие односи, сега ја некогу пати му пратив тие работи што преведувам, што така што има што да чита таму, барем од мене и така. И се сеќам убаво кога прв пат му влеговме во куќа, бевме троица професори, ја се насмеев, рекам, а ти мора да имаш некоја опасна жена. Како ти издресирал овака да служиш? Министерот, тогаш беше министер во владата, ми вели, ама нема врска тоа професора со жената, јас сум угостител. Не, тоа е нешто што сум го научил јас во животот, цел век служам луѓе. Слушайте, нема таков човек. Да бидеш министер и да не се срамиш дека си бил угостител и дека се уште имаш локал и да убав амбиент и така натаму. Значи тоа е нешто што обично се прави. Штом станеш, одеднаш ти си нешто друго. Имаш некој друго. Он немаше две лица. Кога му бевме дома таму, ме шеташе таму во имот оди така и вика, професор, гледате овдека? Како што е, така беше се. И овака што беше куќата, беше вака, како што е тука. И вели, татко ми зборуваше, ќе купиме овци, не знам, ово, јас си мислам, шо се занесува, човеков, кај во ова пустелија нешто може. И вели така, полека, сигурно, све направив, ја како што сакаше татко ми. Значи, и аманетот на таткото. И куќата е убаво, и пречеклив е, и знае да направи атмосфера. Дури, например, порано кога бевме мали, ке се затепаме со брат ми, и он летке, дојди кајте и панче се тепа, зашто нема храброст нели, да не тепа. Евентуално може да не тепа, ама тоа ке земе ке не бацува и на тој начин он не казнува или не тепа. Татко ми е стварно многу забавна личност. Тоа е едноставно татко кој што многу ги сака своите деца. Сите еднакво не сака и со сите си има посебен однос. Еден однос со мене, еден со Панче, еден со Филип. И како сите да не сака на некој посебен начин.